Добро утро на сите. Се надевам добри сте. Се надевам дека ве наоѓам во добро здравје, со ведар дух. И доаѓате со сигурност дека, затоа што знаеме дека ако не е Господ, нема со што да се бориме, нема што да правиме во животот. Од друга страна, со Господ, како што ја псалмистот, се можам. Тоест, апостол Павле вика, со него можам се. Окей, минатава недела, ти што бевте тука, знаете дека помеѓу нас, за време на богослужбата, имавме едни почесни гости со многу висок статус. Тие што знаете, ќе знаете за кој зборам. Тие за мене секогаш се вистинските супер звезди кои постојат на овој свет, луѓе од кои може многу да се учи. Јас искрено бев почестен да можам на тие звезди да им служам. Имав таа огромна одговорност да проповедам на нив. Како што ви кажав, ние возрастните учиме. Тоа што прв пат Доротеја, мојата најстара керка, која дојде дома, кај нас сватив неколку работи јас оствари. Прво, кога Доротеја дојде дома од болницата, ни се роди, дојде од болницата дома, сватив дека дома кај нас влезе уште една волја. Мислам дали знае. До тој момент беше мојата волја и на Фани волјата, која дојде Доротеја, дојде волјата на Доротеја. Тоа е многу важно, се осеќа. Тоа присуство се осеќа. Но уште една друга работа сватив. Онака, како млад татко, неискусен татко, знаете, првите неколку месеци се најпотресеност, све е потресо, не знаете како бебето реагира, што прави, кога плаче за тоа што е гладно, кога плаче за тоа што не е наспано, кога плаче за тоа што треба да му се смени пелена. И како што минува времето, ги учите сите тие различни форми на плачење. Тоа е родител се. Јас учев така. Јас сватив тогаш додека држев Доротеја, првите, да кажеме, 7 дена, Доротеја ми спиеше вака, тука дори имам една слика, и се ставам тука и тука ми спие. Со сати, уживам. Тоа е тоа. Татко бев. Бев најсретниот човек на земјата. Сватив дека, како што растеме, губиме некои осети или сетила за комуникација. Зашто Доротеја, да кажеме, во тој момент не можев да зборам со неја со зборови. Тоа е тоа, не ме разбира. Ништо не може да ме разбере. Ама со неја комуницирав преку преградка, таа комуницираше со неја преку мирис, преку поглед, преку мирот кој го имам. Едноставно комуницираше преку сите тие средства на комуникација. И сватите дека колку повеќе стареме, во некој поглед ние стануваме по-богати и се развиваме повеќе, но во некој поглед ние стануваме по-сиромашни. Затоа што губиме средства на комуникација кои инаку ги имаме. Така да кога проповедав минатава недела на децата, тие беа почесните гости, јас имав трема, затоа што децата комуницираат со повеќе сетила отколку ние. Ние комуницираме само со зборови, визуелно, што знам. Ама децата не можеш да ги лажеш. Мислиш дека можеш, но не можеш. Децата беа дел од нашата недела богослужба и минатата недела беше нашата семејна богослужба и тоа ќе се случува на некое време и ќе имаме такви богослужби, ќе биде така интерактивни и интересни богослужби. Како Исус ги спомнува децата во некои од клучните моменти на неговите поуки, според мене тоа е нешто неверојатно. Би сакал да прочитам за почеток еден текст во кој Исус зима за пример едно дете. Во Марко 9 глава 36-37 стих вели вака: тогаш зеде едно детенце, го постави меѓу нив, го прегрна и им рече: кој прима едно такво дете во мое име, мене ме прима. А кој ме прима мене, не ме прима мене, туку оној кој ме испратил. Со други збори, Исус сака да повлече на линија. Кој ќе прими на такво мало детенце кој во потреба, кој ќе го гушне, фактички, тој некој го гушка, Бог го примил, Бог. Исус пред тоа има, знаете, има една
случка, зошто Исус го прави тоа? Исус не прави случајни работи. Пред Исус тоа да го каже, има една расправија. Апостолите се расправаат. Се расправаат за важни работи. И кога Исус ги прашува, зашто се расправате, бе? Сите молчат, страм име да кажат, зошто се карале. Може би ние сега освестените си мислим, добро, се расправале за глупости. Знаете зашто се расправале? Се расправале кој да биде поголем. Кој е поголем меѓу нив? Петар каже, ама стално јас зборам, значи јас сум најголемиот. Јован ќе каже, аха, ама знаеш, Исус, кога треба нешто да се заврши некој работа, мене ме праќа или на мене ми кажува некој работи и се расправале. И од оваа гледна точка кажам, види ги, ове за глупости да се расправат. Исус не кажува дека тоа се глупости, кој е поголем во неговото царство, но не се глупости. Туку Исус поставува стандарт, концептот, зато го редефинира концептот, што значи да се биде голем во неговото царство. Поуката која Исус ја дава овде се сведува на контрастот за тоа кој е како дете и световната дефиниција за големина. Исус прави две различни дефиниции. Детето е она кој е сиромашно, кој е зависно. Детето е зависно. Детето не може само да живее. Детето е понизно и е во потреба. Детето не е понизно затоа што го разбирал концептот на понизност. Дај Боже да го разбере порано. Но може би не го разбира. Понизноста на детето се темели на тоа дека тоа има потреба. И кога е во потреба, тоа дете ќе ви каже, верувајте ми. Хана ја учиме да не плаче секој ден по стопата. Еве, тоа е тоа. Кој е во потреба, одма ти кажам, па макар и банална да е. Детето не може да се грижи само за себе и за своите потреби. Детето има потреба од родители кои ќе се грижат за него. На сличен начин, ова состојба Исус се зема за пример на нашиот однос со Бог. Не нашиот однос еден со друг. Ако таков однос остане помеѓу родител дете, додека детето е 30-50 години, тој не знае што е нездрав однос, чека малце. Детето на 50 години каже, мамо, дай ми 100 денари, ќе јам на флипери. Мислам, до кај тоа ќе тера, нели? Дай ми 100 денари за сендвич. Тоа не иде така. Додека детето е дете, тој има потреба од сите можни, во сите можни аспекти во својот живот. Бог, тој пример го зема за пример на односот помеѓу нас и Бог. Најголемиот во Божето царство е оној кој е најзависен од Бог. Оној кој мисли дека е пораснат и доволно зрел да биде сам на своето, Исус кажува, таквите во моето царство не разбираат што значи да си голем. Ние не сме најголеми затоа што сме независни, мохни, почитувани, успешни или така натаму. Тоа е световниот поглед на големина. Тоа е световен поглед на големина. Исус покажа на детенце и кажа дека големината не се сведува на тоа што ти ќе постигнеш, туку големината се наоѓа во тоа да станеш зависен од Христос. Во тоа е нашата големина. Како резултат на таа состојба, големината се открива и во тоа да ги бараш оние кои се во потреба и да ми ја понудиш љубовта и грижата што ми е потребна. Кога ти си зависен од Христос, кога ти имаш потреба од Христос, ти ќе имаш потреба да ги бараш тие кои навистина се во потреба и да им помогнеш. Тоа е повикот на сочувство и грижа за сиромавиот и оние кои се во потреба околу вас. Тоа е, драги мои, големината. Тоа е големината. И знаете ли што? Можам да зборам сега многу, но во сите тие аспекти сега што зборев, се сведува на односите. Се се сведува на односите. Христијанскиот живот не е можен без односите. Еден црквен отец, не знам кој беше, заборев и вика, сам христијанин, нула христијанин. Знаете, сам будист, устари може да биде будист. Тоа е нивната дефиниција за светот се така, ќе се изолираш од све, немаш потреба од апсолутно ништо од овој свет, колку повеќе се ослободуваш од овој свет, толку по-добро. Значи, сам будист може будист, сам христијанин нула христијанин. Како Исус ја поставува целата работа, ја поставува целата работа во заедница. Плодот на духот кој треба да расте во нас,
плод на Духот кој е клучен за нас. Ти и Светиот Дух плод, работите на тој плод да расте во вас. Тоа е љубовта, радоста, мирот, долготрпението и така натаму, некои такви работи. Тие се кои се појават во контекст на заедница. Не можам долготрпение да имам сам со себе. Долготрпение се вежува само кога е галам околу тебе. Кога не ти е све по кејф. Тогаш има долготрпение. Љубезност. Па многу лесно си љубезен сам со себе. Ама љубезен да бидеш према другиот. Љубовта. Да се сакаш себе си. Тој е најпознатата парола се. Сакај се себе си. И што си направил во живота? Да го љубиш оној кој не лесно се љуби. Во една таква заедница не поикува Господ. Сам христијанин, нула христијанин. Односите на христијанинот покажуваат многу за состојбата на неговото срце. Да го знаете и тоа. Какви односи градиш и како ги градиш ти односи, покажуваат и ја откриваат состојбата на твоето срце. Јас би рекол вака. Сакаш да растеш во верата? Сакаш да пораснеш духовно? Сакаш да си поблиско до Бог и твоето срце да биде послично на Божјото срце? Ги сакаш тие работи? Посвети се на градење на клучните односи во твојот живот. Таму посвети го време. Не сам да мислиш дека имаме јас христијански мускули сам. Не бива така. Јас би рекол вака. Се во односите е плод на односот. Се во односите околу нас е плод на односот кој го градиме со Бог. Односот со Бог е извор и храна за сите останати односи околу нас. Проблемот е што односот со Бог не може ние да го извадиме на површина и да покажеме колку е добар нашиот однос со Бог. Тоа ќе беше многу лесно кажано. Вака се. Еве една листа. Ова е мојот однос со Бог. Леле, колку е полн е. И колку е шарен, прекрасен е. Не можам тоа да го направам. Не се работи само за тоа што знаеш во верата. Знаете, некош, мислам, јас знам многу во верата и си кажеш, добра, супер сум јас. Не се работи за тоа. Не се работи ни за тоа колку си се молел. Има луѓе што стално се молат на нешто или имат некаква молитва. Или не се работи дури ни за тоа ни колку вера си имал. Знаете, има еден бизарен пример кој Исус го дава во библиотека, ќе дојат многу и ќе кажат: "Абе учителе, во твое име истерувавме и демони и лекувавме болесни", и вика Исус, јас ќе им кажам: "Бегајте од мене, не ве познавам." Чека, во што е клучот тогаш? Чекајте малце. Па ако лекување, не знам, чуда ово, оно не е доказ, што е доказ, човече? Значи не се работи за тоа колку вера си имал. Од минатата недела видовме дека односот со Бог е многу важен и се состои од три нешта. Односот со Бог е многу важен, најважниот. Се состои од три нешта. Доктрина, историја и искуство. Односот со Бог. Кој е доктрината за односот со Бог? Доктрина е тоа што ние го веруваме. Тие се некои работи кои ние базично ги веруваме за христијанската вера. Доктрината која ние веруваме за односот со Бог е дека Бог е љубов. Тоа е доктрината, тоа го веруваме. И како што кажав, Јован тоа не го објаснува таму, не објаснува што е љубовта, што значи дека Бог е љубов. Не го објаснува тоа, тој само го кажа да Бог е љубов и го остава таму. Историјата во односот со Бог е дека Бог не возлюби и го прати својот син за нас. Тоа е момент во историјата. Исус знаеме дека пред 2000 години дојде, се роди, живееше, беше раснат, правеше чуда, беше раснат, беше погребан и на третиот ден воскресна. Тоа е историја. Тоа е историјата, историски факт е тоа дека на тој начин Господ нас не возлюбил. Исус умре за нашите гревови. Тоа е историја. А искуството, тоа е третата работа во односот со Бог, е Божата љубов може да живее во нас и може да се усоврши во нас, ако се љубиме еден со друг. Знаете, Јован таму многу јако покажува, иначе тоа беше дел од коментарот на Џон Стот кој го има на овој дел. Вели, има една паралела која се појавува во Јовановото послание и Јовановото евангелие.
паралелата е следна. По првата глава од Евангелието Јован вели, Бог никој никогаш не го видел. И продолжува во Евангелието, освен единородениот Божи син, кој беше во крилото на таткото, тој не го објави. А во посланијот Јован вели вака, Бог никој никогаш не го видел, ако се љубиме еден со друг, така продолжува стихот, ако се љубиме еден со друг, Божата љубов живее во нас и Божата љубов се усовршува во нас. Јован сака да каже на ист начин, како што Исус го објави таткото со тоа што дојде, се отелотвори на земјата. На ист начин Бог се објава на земјата, ако ние живееме во љубовта. Односи. Целиот свет копне за љубов. Сите пеат за љубов. Сите пишуваат за љубов, снимаат филмови за љубов. Све е за љубов веќе. Сите реклами се за љубов. Но ќе сватиме многу лесно дека колку повеќе светот пее за љубовта, колку повеќе светот пишува за љубовта, толку помалку е присутна љубовта. Едноставно нема доверба. Сите стати што ги читам веќе никој не верува во брак, не верува во љубовен однос. Сите тие односи веќе се односи од корист. Ако имаш корист, задоволство ако имаш, тогаш однос градиш, но не од љубов, не од посветеност, не од предаденост. Во односот со Бог, јас и ти, не само што се наситуваме со Божјата љубов, во тој однос со Бог ние отвараме врата на трапезата за светот да може да седне и целосно да ја задоволи таа глад за љубовта. Само доколку јас и ти сме заедница на љубовта. Јас и ти овде мораме да бидеме заедница на љубовта. Никако поинако. На тој начин се отелотворува љубовта Божја. Колку самопознавањето и односот со Бог влијае на тоа кои сме ние, не можеме ниту да замислиме. Најважниот однос за нас е односот со Бог. Ги одредува сите останати односи кои ги имаме околу нас. И уште повеќе. Тој однос со Бог е единственото спасение за светот да може да дојде до Божјата љубов. Ако ние имаме правилен однос со Бог, светот може да дојде преку нас до Божјата љубов. Ако немаме, ќе бидеме празни. Ако некаде Исус праќа порака до црквата, таа порака би била оваа порака. Сакаме Бог да остане со нас, сакаме неговата љубов да остане совршена во нас, сакаме да го видиме Бог како действува, сакаме неговото присуство да биде помеѓу нас, тоа што треба да се љубиме еден со друг. Знаете, тоа звучи многу едноставно. Многу едноставно кога нема никаков проблем, кога никој не те жулја, кога никој не ти стапнал на опашот и така натаму. Но кога тоа ќе се случи, тогаш се тестира љубовта, границите кои имаме нешто љубов. За тоа да биде реалност, мораме на црквата да гледаме правилно што е црквата. Мораме да разбереме што е црквата. Црквата е многу повеќе од недела са бајле. Тоа го мантра ми ја беше некоје време. Но веќе превземаме некој чекори, за тоа да не биде така. Тозер, еден познат писател, вели вака. Слушайте го ова. Оди во недела во црква и ти си окей. Обожавај го Бог секој ден и одеднаш стануваш чуден. Се додека одиш само во недела во црква, тоа е окей, тоа е прифатливо и нормално тоа. Ма ако ти му служиш на Бог или го обожаваш Бог секој ден, ти стануваш чуден. Каже, да бе, ти си претала работа, си се отдал на таа, не знам кои збори се користат, шо ти е на тебе човече, а не само тоа во животот. Што имаш корист од тоа? Ма милион прашање кои ти ги послат. Стануваш чуден. Јас ви сакал само накратко да кажам што црквата не е. Затоа што за да разбереме што црквата е, мораме да знаеме што црквата не е. Црквата како прво не е само одење во недела са бајле во црква. Тоа црквата не е. Верувајте. Едно од општествата каде што луѓето најмногу идат во црква, тоа е Америчкото општество. Над 30% од луѓето идат во црква, речиси секоја недела. 30%, знаете ли колку е тоа? Замислете 30% од Скопје, еве, Скопје да кажеме дека е 1 милион. 30% е 300 000 луѓе. Секоја недела да бидат во црква.
ja mislim дека тоа не е случај со нас. Далеко од тоа. Што мислите, Америчкото обштество е по-праведно обштество? Нема разводи, нема насилства, нема крадење, нема... Има. Тоа што сам да кажам дека не да се бајле само, не гарантира абсолютно ништо. Не дефинира ништо. Значи, црквата не е само одење во недела. Тоа е црквата, но не е само одење во недела се бајле. Црквата не е зградата. Зградата, како што знаеме, е времена. Времена, има времен контекст во кој таа постои и утре може да не постои. Јас кога летав сега во Америка, една жена ми зборуваше за една црква во Чикаго. На почетокот на 20 век, дедо ѝ ја градала таа црква, не знам, католичка црква, сите биле италјани, и од католичка црква си направили да е прекрасна катедрала. Што да ви кажем, ја видел црквата. Арамо сега веќе нема доволно народ и веќе ја руша црквата. Мене срце ме болеше. Кој бидов прекрасно здание, со сите тие уметнички слики, оргулја, што да ви кажам, тоа кошта многу. Но веќе нема кој да одржува таа црква, не е потребно, сега ја рушат. Готово. Значи, не, црквата не е зграда. Црквата не е место за само афирмација. Да дадеш да кажеш, ще клирав уште една работа за мене. Си отидов, не дала се бајна на црква. Тоа сум јас. Црквата не е место за само сожалување. Црквата е место за покаяние. Тоа е многу важна работа. Но покаяние и само сожалување, ти се две различни работи. Само сожалување нема спас за мене. Јас сум мизерен и мизерен ќе остана толку. Тоа е само сожалување. Кутриот јас, за мене нема правда. Тоа е само сожалување. Покаяние е друга работа. Црквата не е место за самоправедност. Самоправедността е, јас сум добар, од секој сум јас добар. Јас никош на никој не сум сгрешил. Тоа е само праведност. Црквата не е тоа место. Не е клуб на светци. Црквата не е место за надпревар. Кој повеќе знае, кој повеќе може, кој повеќе служил и така. Не за надпревар. Црквата не е место за лицемерие. Црквата не е место во кој ние се преправаме нешто што не сме. Не е јуу момент некаков на светост. Или не е некаков смирение момент на светост. Црквата не е за преправање. Црквата не е место за лицемерие. А тогаш што е црквата? Што е црквата? Еве, ние сакаме да бидеме црква. Во еден момент Петар ќе каже, црквата сме ние живите камења. Тоа е црквата. Секој еден од нас е еден жив камен кој се надоградуваат еден врз друг и така ние градиме таа црква на живите камења. Тоа е црквата. Но што тоа значи? Тоа е многу абстрактно. Се уште е абстрактно за нас. Как може да биде жив камен? Јас ќе прочитам еден текст кој ќе биде централниот текст за денеска. By the way, мора да признам, Ребека го правише дизајнот на Ребека ги прави сите тие дизајни за овие слики што ги објавуваме. И мора да признам, за оваа серија дизајнот ми беше врв. Тоа на Фани ја кажа, заборавив да ја пишам, ама дизајнот за оваа серија беше врв. Ќе го погледнете, мислам дека ептен ми се допадна. Фала ти, Ребека. Врв. Ќе прочитам од Дела апостолски, втората глава, 42 до 47 стих. Што се случува? Исус веќе е раснат, воскреснат, вознесен. Остануваат апостолите. Доаѓа Духов ден, Светиот Дух се спушта, зборуваат во јазици апостолите, почнува црквата и сега овој евангелистот Лука ни запишува еден прв запис за како изгледа црквата во тој момент. Тој е првата црква која постои. Пред тоа не мало црква. Тој е првата црква. Значи, ако сакаме да бидеме црквата, тоаш мораме да учиме од најпрвата црква. Како постоела, зошто постоела, што е поентата со црквата. Затоа што од тој момент до сега има отприлика 2000 години поминато. Знаете ли времето колку менува? Многу менува времето. Може лесно да забораваме кој ние треба да бидеме. Јазикам ние да се подсетиме. Значи во Дела, втората глава, 42-47 или вака. И беа постојани во апостолското учење и заедништвото, и во раскршувањето на лебот и во молитвите. А страв влезе во секоја душа, зашто апостолите правеа многу чудеса и знаци.
И сите кои поверуваа беа заедно и се им беше општо. И продаваа стоки и имоти и тоа го делеа на сите, секому според неговата потреба. И секој ден беа постојани еднодушно во храмот. Раскршуваа лепо домовите и примаа храна со радост и просто срце. Фалејќи го Бога, беа омилени кај сиот народ, а секој ден Господ ги додаваше по оние кои се спасуваа. Иако не сум бил во оваа црква, имам романтични чувства внатре во мене како можело да биде таму. Сакам да сум бил дел од таа црква. Во самиот почеток, црквата ја живе визијата која Исус ја има за црквата. Визијата за црквата има Исус, ја има Петар, ја има Исус. Тие тоа го прават најдобро што го знаат. Како што сакам да претставам што не е црквата, или не е само некои работи, сакам да покажам дека црквата е многу поширок поим. И не може да се сведе само на една работа или да се сведе на погрешната работа. Но од пораката на Исус за Царството Божие, знаете, Исус доаѓа и зборува за Царството Божие. И како изгледа тоа Царство Божие, и за кое тој не повикал, кој тој го навестувал и го градел, и за кое нас не повикал да градиме како црква за тоа Царство, некои работи не само што се повторуваат, туку се и суштински дел од неговата мисија. Сега се дел од мисијата на црквата. Тие работи кои Исус ги проповеда и прави, ќе бидат суштински и за мисијата на Евангелска црква Аеродром. И треба да бидат суштински за секоја црква во себе. Тие работи биле суштински за црквата во времето на апостолите, ќе бидат суштински и за нас денес. Тоа што е интересно е, ако ме прашувате мене, гениално и прекрасно е тоа што црквата низ вековите во различен, на различен начин и во различни форми го живее тој Христов повик. Но во склад со истата визија. Црквата ја мерува својата форма, знаете. Во одреден момент биле кухни групи. Во друг момент биле во катакомби. Знаете што се катакомби? Уште се училе тоа. Тоа се дупи кај што се криеле христијаните. Биле и гробници, све било тоа. И гробница, и црква, све, тоа е тоа. Се крија таму. После имали храмови огромни, што да ви кажам. Некаде во светот сега црквата е таа што викаат underground church, подземна црква, кај што не смее да се собира, ама се собира. Црквата ја менува својата форма на постојање. Постојано ја менува. Има многу фактори, зависи од многу фактори. Но црквата суштински може да се разликува со три нешта. Во различна ситуација и состојба црквата различно функционира, но доколку верно стои на Христовата визија, доаѓа истиот плод, плодот на Светиот Дух, на крајот се појавува и можеме да го видиме. Како воделка за три нешта, за Евангелска црква Аеродром и за годините што доаѓаат, ќе видат три нешта. Прво, сакај го Бог, сакај го ближниот, и трето, следиме. Ако малце сте ја читали Библијата или сте слушале малку проповеди, ќе видите дека тие зборови доаѓаат директно од Исус. Сакај го Бог е најголемата заповед. Кога доаѓаат книжниците го прашуваат Исус, кој е најголемата заповед? Исус го сакај го Бог со сето своје срце, душа, тело, разум и со своје битие. Сакај го ближниот е заповед која Исус ја залепува на најголемата заповед, не како различна заповед, туку како истата заповед, а тоа е видливиот знак на големата заповед. И тоа апостол Јован го кажа за своето послание. Не можеш да кажеш дека го сакаш Бог, како мразиш братот. Не можеш да сакаш да кажеш дека го сакаш Бог кој не го гледаш, а да кажеш дека го мразиш братот или ближниот кој го гледаш. Тоа не оди едно со друго. Значи тие две заповеди се една од друга, истата заповед, но на два дела. Прва е сакај го Бог, сакај го ближниот, и третото е следи ме. Тоа е Христовиот повик за секој од нас да бидеме дел од неговата мисија на земјата. Има две работи кои Исус ги остава на црквата вака директно. Големата заповед, големата мисија. Големата заповед е сакај го Бог и ближниот, големата мисија е одете низ цел за следиме и одете низ цел свет правете мои ученици. Се што ќе правиме и организираме и ќе ви инспирираме во црквата, ќе биде засновано на овие три нешта кои се суштински дел од Божјото царство.
за кој Исус сите нас не повикува, без исклучок. Тоа не е за пасторот, само тоа е за секој Христов следбеник. Тие три нешта може да се видат како суштински дел од црквата во времето на апостолите и секој од тие три дела ќе ги обработиме сега на кратко. Онака како што јас ги разбирам нештата, сите тие елементи на царството се преклопуваат и надополнуваат. Не можеме да ги разделиме на три нешта, да кажеме, тие се три различни нешта. Првото го јам, третото го неам и окей сум. Не, тие три нешта се преклопуваат и се надополнуваат. Ке ги разгледаме одделно. И се надевам дека секој од нас ќе биде инспириран да ги отвори тие нешта. Она што го читаме за првата црква, тие биле постојани во четири нешта. Се ви кажа, три нешта, ама има четири нешта во кои тие биле постојани. Евангелистот Лука пишува дека постојани биле во апостолското учење и заедништото, во раскршувањето на лебот и во молитвите. Тие може да биде три нешта. Апостолско учење и заедништо, заедно, раскршувањето на лебот, верувам дека ве асоцира веќе на нешто, и во молитвите. Ќе почнеме од назад према напред. Една од најмаркатните работи кои јас може да ги читам во Новиот Завет е разговорот со Петар и Исус на крајот на Евангелието на Јован. Кога Исус го, на некој начин го враќа Петар во живот. Го имаме Петар кој бил гласен, кој ќе го брани Исус, кој ќе отсече увото на војникот затоа што да го спаси, за да не го фатат. Арно, ама кога Исус е веќе фатен и кога е тепан, кога е Петар таму во таа толпа, кога живота, бе, ти си еден, ти одеше со Исус. Петар кај, не бе, не бе, аз не го ни познавам него, бегайте, шо е на вас. И Петар се откажа од Исус три пати. Во овој случај, Исус го прашува Петар три пати, дали ме љубиш? И на некој начин го придобива назад. Го откупува Петар да дојде пак кај него. И тој разговор помеѓу Петар и Исус се завршува со зборовите: следи ме. Следи ме. Толку. Петар пак ќе се занесе, знаете, Петар збори многу, спорлив, каже: "А добро, ја ќе те седам овој тука?" И се кажа: "Шо ти гајле за него? За Јован. Ако сакам, он нема да умре додека не се вратам. Тебе ти кажам, следи ме." Во Христовото следи ме, кој беше упатрено на Петар на крајот на тоа Евангелие, се содржани сите полки кои Исус ги има кажано, односот кој Петар го гради, повикот и помазанието кој го има за него лично и мисијата која црквата има на земјата во овие зборови. Следи ме. Следи ме е патешествие кој почнува на земјата, но продолжува во вечноста и нема крај. На тој начин треба да огледаме тоа следи ме. Почнуваш сега, но никогаш не завршуваш. Патешествие. Чекорењето на Исус сега на земјата се состои во апостолското учење, во преданијата, тоа што го имаме преку неговиот збор, и во заедништото. Ние како црква организираме две работи кои го адресираат овој аспект. Првиот аспект, првото нешто што го почнуваме е Алфа курсот. Алфа курсот е многу важна работа затоа што и да ви е супер оваа групечка тука и да имате некаква вера во Бог, треба да знаете во кој верувате. Знаете, црквата во текот на вековите била многу прецизна во тоа што верува за Исус и како тоа го верува. Била многу прецизна. Биле брутални, кога некој излегува со нека друга теорија. Му фрлале анатема, ако се слушнале за тој збор, тоа значи анатема го исклучуваат од заедницата. Тоа е анатема. Алфа курсот е почеток на заедништото, да спознаете која е црквата, чека зошто Исус умрел. Сите тие прашања ги одговараме на тој алфа курс и повикани сте да бидете, да почнете да бидете дел од тоа заедништо. Малите групи кои ги имаме, библиските групи, ние ги имаме мали групи, тие за темелат на проучувањето на Божиот збор. Тоа е растење во заедништо, тоа е еден контекст на 8-9 души во кои заедно се собираат и го проучуваат Божиот збор. Тоа е некако рефлексија на тоа што првата црква го прави во првиот век. Ти се собирале по домовите, го прекршувале лебот, се молиле заедно и зборувале заедно за верата. Тоа се малите групи. Неделата што помина бев на еден краток состанок. И знаете, сите тие работи, ќе кажете, чекај, тоа е многу учење, човече. Јас завршив со школата, завршив средно, завршив факултет, пак ли треба да учам? Што е работа?
и ќе се кажете проучување на Библијата, проучување на верата, цел живот ја ќе учам бавно и така веќе. Кога завршив средно, леле, дете ве, колку научи веќе со средно. Му прекам, баба, ќе одам на факултет, леле, што има толку да се учи таму? Посекам, баба, се запишем на магистер. Па вика, ти све научи веќе и сега, нели, тоа градација, за мене нема крај, за мене остил, нели, тоа е тоа. Може ли така се чувствувате сега? Сикаш, чекава, нели, научивме се, што е работа? Знаете, неделата што помина, бе во Велес, и да ви кажам, имав една прекрасна можност, бев почестен да ме викне таму мојот брат Филип Иванов. На него Господ му стави на срце да почне една како, како да кажем, иницијатива, инспирирана од Филип, да овај има, да кажеме, луѓе кои ќе имаат стипендии преко Евангелска црква да студираат. Имаше неколку стипендисти кои се пријавија, беа прифатени и така натаму. Зборев за нив, што значи да се студира? Зборев за нив, на нив им зборев, што значи се за мене јас да студирам кога бев во Хрватска. Имаше моменти кога, па да кажем дека останавме без пари. И јас таму работев три работи во исто време. 4 сати дневно бев во библиотека, си кажа, па добро, студент, супер, добре таа работа. Ма два пати недело држав хор, водев хор таму, ги учев стари хрвати да пеат македонски народни песни. Ој Вардаре или Битово Мојро, сите ја знаја веќе Битово Мојро ден грек, некој најпозната беше, ама македонско девојче, што да ја кажам, ги учев сите. Сите беа 70+, не е ни важно, прекрасно си поминував, а за викендот работев и граѓевинац, растурање на стари куки. То го работев, за да може да студирам, затоа што сакав јас да студирам. Затоа што верувам дека во основа кога Исус ги праќа апостолите да одат мисиски низ цел свет, тој не ги праќа да прават верници. Не ги праќа апостолите Исус да прават поданици. Исус ги праќа апостолите да прават ученици. И тоа е многу важна работа. Зошто? Па затоа што Бог е безграничен. Не постои момент да кажеш, јас веќе знам се за Бог, стаја в джеб, толку. Бог е безграничен. Одете и правете ученици од сите народи. Првите христијани не се викаа христијани, се викаа следбениците на патот. Така се викаа. Да не забораваме, првата титула со која Исус беше наречен од Марија Магдалина веднаш после воскресението, знаете ли која беше? Исус разговара со Марија Магдалина, таа не го познава. Исус вика, Марија. И таа позна дека е Исус. И знаете како му кажа? Рабуни, учителе. Ако тој е учител, тоа ше јас сум ученик. Цел живот. Исус е учителот кој го следиш по патот и тој те поучува. Наместо црквата да се затвори, да се фокусира на состојбата на светот и да отчајува и да се жали цело време колку е тешко, погледот на црквата треба да биде насочен кон Исус и од таму да зема надеж и да ја носи таму каде што е безнадежно. Тоа е функцијата на црквата. Ако напишаме нешто на социјални мрежи дека сме открили некоја неправда, нешто ново сме напишале? Ве молам. Црквата е место каде што Господовата надеж треба да се рефлектира назад во светот. Надеж носиме ние. Надеж. Има еден портал кој се гласот на мачениците и ги прати сите тие места во светот каде што е тешко се биде христијанин. И еден првиот етнички христијанин сомалиец, кој во текот на неговиот живот и мисија бил каменуван, апсен, прогонуван, што да ви кажам? Може да се самосонуваме само за такво нешто. Кога му кажеле дека бе, тој на вистина пострадал, му кажеле, леле брат, ти доста пострада бе. Знаете што кажа он? Ни близко колку што Христос пател и страдал за мене. Ни близко! Тоа го кажа после каменување, после апсење, после страдање. На нас ќе ни сгазна некој малце наопашот и одма оган излегува од нас. Надеж, каде е надежта? Ако сме заедница на љубовта, надеж треба да излегува од нас. Ние има опција да се затвориме и да се фокусираме на тоа колку ние страдаме и колку ни е тешко и да се впуштиме во самосожалување. Кога црквата вистински ќе го разбере својот повик,
ќе биде место на промислување и ученишто во одушевеност од целото Божјо создание. Градење на односите и носење и мир во општеството, каде и да се наоѓа. Црквата ќе биде место каде Божјата надеж ќе свети, па дури во места на целостна безнадежност. Тоа е плодот од вистинското заедништо, од вистинскиот однос во црквата кој расте во апостолското учење. Сакате да расте во апостолското учење? Тоа е растење во апостолското учење. Преку алфа курсот разбираш дека има надеж. Тоа е алфа курсот. Алфа е затоа што е првата буква, тоа е само еден почеток на еден однос кој нема крај. Дека Бог на вистина направил се за тебе и дека тој носи надеж. Преку малите групи разбираш дека не си сам и дека имаш заедница со потенцијал да го менува општеството. Надеж, односи и надеж. Сакај го ближниот. Во тоа можеме да го видиме заедништото кое првата црква да го има и прекршувањето на лебот. Може би ќе кажете каква врска има заедништото и прекршувањето на лебот, т.е. причеста, со некаква социјална служба и хуманитарна дејност која црквата ја прави, пошто ние имаме такви работи. Имаме и прекршување на лебот, духовно, ама имаме и социјална служба и овај хуманитарна служба и така натаму. Каква врска има сакаго ближниот со некаква женска служба која имаме Глорија тука или пак со детска црква што се сега таму децата? Знаете ли дека првите видливи проблеми на лошата духовна состојба се јавуваат токму во овој дел од црквата? Првите индикатор за лоша духовна состојба е тука. За првата црква, знаете кој беше првиот индикатор? Хранењето на вдовиците. Тоа е првиот проблем со кој црквата се сочува. Како? Чекај, зошто нашите вдовици, тие што се еврејските, ги хранат, овие грчките вдовици, никој не му обрнува внимание. Шо е работа? За црквата во Корин, знаете ли што беше? Госбите за време на причеста. Знаете, ние имаме причест, го кршиме лебот и помалце зијаме. Во Корин тоа беше госба. Сите носат храна од дома, спод го прекршуваат, лебот јадат и така натаму. Но тоа што се случува, богатите кои си носат обилна храна од дома, знаете што прават? Они си ја јадат таа храна, овие сиромашните и гладните си остануваат гладни и си одат дома. Колку тоа може да резонира символички во се што правиме, или не дај Боже да стане видливо, во искуството на црквата е страшна работа. Значи, првиот индикатор за лоша духовна состојба се наоѓа тука. Лошата духовна состојба секогаш е на наша штета, а на сметка на љубовта за ближниот. На наша штета, ама на сметка на ближниот. Во овој дел се појавуваат првите видливи знаци за духовна корумпираност. Ние имаме 4 служби кои одговараат прашањето за љубовта за ближниот. Првата служба е диаконија. Тој е како една влезна врата во служењето. Диаконија навидно ми изгледа многу едноставна работа. Треба се одржува тука просторот. И тие што, ако не знаете, ние сите го одржуваме просторот тука. Поделени сме еднаш во, не знам, 3-4-5 недели. Доаѓаме тука по двајца и го чистиме овој простор за да биде убаво уреден, кој ќе дојде недела са пајли. Диаконија, исто така ќе видите некој со значката домаќин. Мислам дека Мери е домаќин, има значка, ќе видите пише домаќин. Тоа исто многу важна работа. Затоа што треба да ги пречекате луѓето со љубов, да ми ја покажете таа надеж, да ми покажете таа Божја љубов. Да не се лажаме. Голем дел од оваа служба е чистење и одржување на црковниот простор. Но знаете ли што? Тоа е многу света служба. Како што за децата гледаме, за нас може би се мали, ама за Господ се најголемите. На ист начин, ова е неверојатно важна служба. Втората служба која имаме е Кайрос. Тоа е социјалната служба. Имаме кутија надеж. Имаме партнери во Африка кои им помагаме таму. Имаме еден клуб настани кои ние се обидуваме да помогнеме и да одговориме. Имаме женската служба Глорија. Тоа за заедништо на жените кои разговараат за проблемите, за се поучуваат и така натаму. Детската црква, да не кажам колку е важна таа служба и таа мисија. Минатата проповед нема да ја проповедам пак, но само ќе повторам. Љубовта према Бог, искуствено ние можеме да ја отвориме преку љубовта кон ближниот. И како што вели Исус,
Не само љубов према оние кои те љубат, тоа не е доволно. Туку и према оние кои тешко се љубат или оние кои не ти се изљубат баш лесно. Во тоа се покажува зрелоста на љубовта кон Бог. Сакај го Бог е третата и последна работа, за која повторно, како што кажав, нема да проповедам, прекршувањето на лебот и молитвата. Заедницата со верните јавно, тоа е недела Сабајле. Заедницата со Бог тајно, тоа е молитвата. Молитвата и читањето на Божиот збор, тоа е место каде што ти си насамо со Бог и разговараш со Него. И тоа треба да биде дел од денот, како што е дел и јадењето. На тист начин треба да биде дел од секој ваш ден. Имаме библии колку сакате, имаме бесплатни библии, земете, читајте. Не само Живко да ја проповеда, може би нешто Господ не може, со сигурност, дека Господ може нешто и на вас сака да ви зборува. Затоа постои Божиот збор. Каде е фокусот на црквата? И со тоа ќе завршам. Недела Сабајле спои на сите нешто. Недела Сабајле сме сите заедно, и деца, и возрастни, и болни, и здрави, со сите можни позадини, и најверни, и неверни, и крстени, и сите можни категории на луѓе во Недела Сабајле доаѓаме. Мистериозното и интимното, како што се молитвата и искуството во приватната молитва, присуството почувствувано за време на причеста, заедништото градено со Божјото семејство преку неделата, апостолското учење градено преку поучувањето на оние кои се повикани и квалификувани, тогаш, само тогаш, ако сите тие аспекти од нашиот христијански живот се активни во секојдневниот живот, тогаш и само тогаш, недела Сабајле ќе биде вистинска прослава. Причеста ќе биде вистинска свето присуство, само доколку сме следбеници на патот преку текот на неделата и го сакаме ближниот како самиот себе си преку цела недела, секој ден од годината. Христијанин не можеш да биеш еден дел од неделата. Христијанин или си, или не си. Следбени Христов или си, или не си. Тој како да биеш жив, или си жив или мртв, не можеш да биеш полумртв. Или си жив, или си мртв. Апостолското учење за едништото, прекршувањето на лебот секој ден и молитвата за првата црква значеше заедништо со Бог и црквата секој ден, не само во недела. Тие поемот за семејство го разбираа на тој начин и на тој начин го отелотворија. Тие, верувајте ми, тие така го разбраа тоа, продадо се, се им беше заедничко и така живеа како комуна. Радоста беше видлива за сите околу нив и беа умилени помеѓу народот. Како резултат на тоа, бројот на оние кои припаѓа на Божјото семејство растеше од ден на ден. Како пастор, тоа е мојата најусредна молитва, да бидеме такво семејство кое ќе расте. Јас сакам ова семејство да расте, да биде умирено помеѓу народот, не се да бидеме чудаци. Тоа е страшна работа, да бидеш чудак. Сакаме да бидеме умилени помеѓу народот, не само оваа црква, секоја црква, да биде умилена помеѓу народот. Да живее како семејство и љубовта Божја да пребива помеѓу нас. Но како што кажав на почетокот, таа Христова визија за царството и за црквата, црквата ја живее на различни начини на историјата, воедно останувајќи верно на таа визија. За нас можеби сега е невозможно да живее црквата како што живеела практично во првиот век во Јерусалим конкретно како комуна, да продадеме се и да се дневиме. Тоа не е можно. Исус не ни дава некоја форма на тоа како неговата визија да ја живееме. Исус не дава форма. Црквата во Јерусалим живе вака, во Рим не. Форма нема. Тој дава смерници и над се тој има повик до секој од нас да го следиме. Може би за нас да се живее во комуна е невозможно, иако има и такви цркви, но ние можеме тој негов повик да го живееме на друг начин. Постојаност во апостолското учење и заедништвото, во раскршувањето на лебот и молитвата за нас може да значи и ова. Тие четири нешта за нас може да значат ова. Секогаш кога сум дел од Алфа курсот, или од мала група, или од Глорија, женската група, како Исус да е дел од групата. И со Него дискутираме и разговараме и од Него учиме. На тој начин. На тој начин ние сме црква.
Секогаш кога се собираме заедно, дали во контекст на црквата или надвор од црквата, како Исус да е дел од друштвото, и сега со света возбуда ќе се дружиме, или ќе вечераме, или ќе разговараме за животот. Кога ќе се собираме, како Исус да е дел од друштвото. Кога ќе дојдеме во недела, недела се бајлен црква, без разлика дали е првата недела од месецот на причест, или било која друга недела како оваа сега, како на богослужбата да седам со Исус, како Исус да седи до тебе. И целосно уверен, дека дури и нешто да не разберам од проповедта или што и да се случува, тој ќе ми објасни како што на апостолите нешто постојано ми објаснуваше. Секојдневно обожавање на Бог, живот со Бог, надвор во светот, надвор од текстот на црквата, како Бог да е, ќе го доживееме тоа христијанско, како да кажам, тој христијански живот, знаете ли како? Како Бог да е градоначалник, ако живееме како Бог да е градоначалникот, или како Бог да е директорот на фирмата, или како Исус да е директорот во школото, или како Исус да е премиерот, или како Исус да е колегата на работа. Ако го живееме така, како би го живеел ти животот ако Исус е градоначалникот на Скопје? Да ви прашам. Како ќе го живеете животот тогаш? Како ќе работиш на твоето работно место ако Исус е директорот? Интересно, не ли? Поблиску станува тоа што Исус го кажува и начин на кој тоа ни поива. Да бидеш таков граѓанин како да Бог и на сите тие позиции. Во тоа не поива Бог. Бидеш христијанин или да не бидеш христијанин. Секојдневно обожавање на Бог и да бидеш брат или сестра како да тој ти е брат во семејството. Или да бидеш син или керка како тој да ти е татко. И да бидеш пријател како тој да ти е пријател. Или да му помогнеш на тој што знаеш дека во потреба, како тој да е оној во потребата. Ние сме повикани на еден таков однос со Бог. Ние сме повикани на таков однос со ближниот. И знаете ли што? Исус се поистоветува со сите тие работи што ја кажа. Исус е оној во потребата. Исус е оној најмалиот, како што кажа за детето. Ако некој земе и гушне еден, изгрижи еден од овие најмалите, како да ме гушно изгрижи мене. Исус се поистоветува со тие. Јас ве повикувам црква да живееме на еден таков начин. Сега периодот кој доаѓа да размислуваме за односите. Прво да размислуваме за односот со Бог кој го имаме, кој го градиме и однос кој влијае на сите други односи кои ги има околу нас и во семејството, и на работата, и во градот, и во населбата, и во црквата, кај да сме. Затоа што треба да влијае. Затоа што ако веруваме дека Бог, кај сме 23, тама е Бог, тама е Исус, тоа ни го вети, тоа што е присутен секаде и во сите тие аспекти. Да го живееме така и животот. Ајде се молим за крај. Татко наш Небесен, не повикуваш за еден живот во светост. Татко ме, понекогаш кога зборуваме за милоста која ти ни искажуваш, знаеме, Господе, со леснотија можеме да ги прифатиме тие некои дарови кои ти ги имаш за нас. И кажеме, лесна е, со Бог све ќе прости. Но, Господе, тука не застанува Твоја повик. Ти ќе простиш се, Господе, Боже мој, кога ќе побараме прошка од Тебе. Но, Господе, Боже мој, Ти имаш еден свет повик за Твојата црква. Да го живее животот свето и посветено на Тебе. Да бидеме Твои деца и вистински да ја рефлектираме Твојата природа. Господи, да живееме во љубов еден за друг. Да бидеме заедница на љубовта. Господи, јас те молам, Господи, направи, исполни со Твојот дух. Нека, Господи, бидеме умирени помеѓу народ. Нека црквата копне, нека народот околу нас копне за цркви, Боже мој. Не за кладилници, не за кафани, туку за цркви. Затоа што тоа ќе биде местото каде што ќе ја видат Твојата надеж. Сте молам, Господи, како за оваа црква, те молам и за сите други цркви околу нас. Сите други цркви, Боже мој, од било која традиција. Нека вистински го живеат Твојот повик за црква. И Боже мој, тоа е и да бидеме. Нека на Тебе ти припадна целата чест и слава, Господи. Амен. Амен.